Турската земјоделско-прехранбена компанија Match Group ќе инвестира 3 милиони евра во изградба на фабрика во општината Илинден. Земјиштето за изградба на фабрика веќе е купено, а во иднина планираат инвестиции во откупен центар и во земјоделството. Одлуката за инвестиција во Македонија ја објави денеска директорот на Match Group, Атай Мач, во тек на бизнис форумот во Анкара, на кој македонската делегација предводена од премиерот Никола Груевски, кој ги презентира поволностите за инвестирање во Македонија. Турскиот инвеститор изјави дека ги истражувале условите за инвестирање 2 години и оти донеле заклучок дека Македонија е најдоброто место за инвестирање во регионот. Имаме фабрики и капацитети во Турција и размислуваме за проширување на нашиот бизнис во Европа и истражувајќи во повеќето држави, дојдовме до сознанието дека Македонија е најсоодветна. Гледаме огромен потенцијал во Македонија, изјави Мач. Купиле земјиште и сега планираат да почнат изградба на фабрика во општината Илинден. За натамошните планови, најпрво сакаме да изградиме откупен центар во Скопје и откако ќе го завршиме, планираме да инвестираме во земјоделие и во добро земјиште кое ќе ни донесе приноси, наведе Мач. Одзивот на граѓаните за мерката отпис на долгови е засега исклучително голем и заклучно со вчерашниот ден има над 29.000 барања поднесени во центрите за социјални работи ширум Република Македонија. Изјави вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставревски, апелирајќи до граѓаните да не го чекаат последниот ден и што е можно порано да ги посетат центрите за социјална работа за да поднесат барања и да ја искористат оваа владина мерка. Првите решенија, како што рече вице-премиерот, очекува да се доделат во втората половина од октомври, откако ќе заврши рокот за поднесување на барањата. Последниот период, појасни, остануваат комисиите да си ги обезбедат потребните документи по службена должност, дополнително до она што го доставуваат граѓаните и да ги проверат податоците. Најавеното зголемување на пензиите е значајно за стандардот на пензионерите и е за поздравување со оглед дека во соседните држави се планира намалување. Оцени председателот на Сојузот на Сдруженијата на пензионери на Македонија, Драги Аргировски, коментирајќи ја најавата за зголемување на пензиите со предлог буџетот за следната година. Изјавата на вице-премиерот Ставревски кај пензионерите предизвика известно задоволство затоа што тоа е дел од владината програма за да се зголемат пензиите за наредните 4 години за 21%, а до година во второто полугодие ќе бидат зголемени пензиите за 5%. Дали ќе биде линеарно на сите или како што беше оваа година, за тоа веројатно ќе се договараме уште со министерот и со владата и уште е рано да се каже, иако во соседните земји, посебно во Србија, доаѓа до значително намалување на пензиите од 10%. Кај нас ќе дојде до зголемување и на тој начин ќе се подобри стандардот на пензионерите, изјави за државната Мија Аргировски. Автопатската делница Смоквица-Гевгелија во должина од 10,1 км ќе биде обновена. Заинтересираните компании за планираните градежни работи можат да достават понуди до 9 декември годинава, согласно објавениот јавен повик на Европската комисија. По спроведувањето на постапката и исклучувањето договор се очекува градежните работи да се реализираат во рок од една година. Со проектот се предвидени повеќе активности за подобрување на условите за патување. Блокот на унионисти кои се противат на отцепувањето на Шкотска од Велика Британија на еден ден пред референдумот за независност ја зголемија предноста во однос на сепаратистите. Последните анкети што ги направија 3 агенции за испитување на јавното мислење покажуваат дека кампањата заедно е подобро, ја поддржуваат 52% од шкотланѓаните.